Почитувани сограѓани, невладини и владини организации, градоначалник, граѓански парламент од Прилеп. Помина 14 дена, а вие упорно си молчите за тешката сообраќајна незгода на шефот на кабинетот на градоначалникот Моника Талеска. Со нерегистрирано возило, како што читаме на повеќето портали, тешко повредила пешак во близината на поликлиниката Алтеа. Цела Македонија разбра, а само вие, слободоумните, транспарентни граѓани и функционери од СДСМ, молчите. Дали сте вие истите борци за правда? Дали сте вие луѓето што ветува живот за сите? Дали вие, шарени револуционери, видовте дека настанот го нема и во билтенот од новото МВР? Каде се рентген снимките од пациентката тешко повредена? Дали Илија Јовановски уште вечерта вршел притисок во МВР и во градската болница Прилеп за овој случај да биде заташкан, а повредите релативизирани? Дали вие, Илија Јовановски, сте организатор на секојдневниот терор врз пациентот и фамилијата, нудејќи и работни места и оштета во кеш за да се сокрие ова дело? Ова го кажуваат медиумите. Редно е да одговорите на овие прашања пред народот во Прилеп и пред вашиот невладино-владин граѓански парламент. Почитувани прилепчани, вие си имате работа со локална власт, заштитник на тешки кривични дела. Го очекуваме и Џабир Дерала од Сивил, Соросовиот платеник и колега на Моника Талеска, да се произнесе за оваа брука која можела да заврши и со човечка жртва.